Едно на обајцата ни стана јасно. Не се во прашање само уставните измени, туку се во прашање и други барања поврзани со протоколите што произлегуваат од работата на двете комисии, односно на историската комисија. Толку можам за сега да кажам. Во поглед на овие, се разбира, ние исто така ги изложивме нашите позиции, нашите видувања и особено ја потенциравме обврската на сите членки на Советот на Европа, кои се и членки на Европската Унија, да ги почитуваат пресудите на судот во Страсбур, бидејќи пресудите важат за сите и сите членки на Советот на Европа имаат судии во судот во Страсбур. Ете, тоа беа, се разбира дека изразивме став дека треба почесто да се сретнуваме, да разговараме,